има реджиповата Теодосиевска, кај народот позната како кралица на ромската музика. Утрово на 73 годишна возраст ја загуби битката со болеста. По кратко и тешко боледување почина нашиот музички амбасадор во светот, примадона на европското пеење и национален уметник. Во 2013 година ја доби и престижната титула национален уметник на Република Македонија, а во својот живот има одгледано 47 деца и одржано голем број хуманитарни акции. Таа беше во брак со страдниот уметник Стево Теодосиевски. Реджепова жена која животот го посвети на хуманоста, човеколюбието и добрината. Таа е најмаркантното музичко име на македонската, балканската и светската музичка фолк сцена. Со својот божествен глас беше светски прифатена. Таа со писната темпераментот и ромскиот музички ритам по освои светот. Со почеток во 11 часот ќе се одржи комеморација во градското собрание, а нејзините посмртни останки ќе бидат изложени во капелата Бутел од 12 до 13 часот.